Да, еве сме повторно назад во програма. Со мене гостин на ова линковско вклучување е Јован Деспотовски, кандидат за председател на Социјалдемократскиот сојуз. Господине Деспотовски, ви благодарам што одвоивте време со оглед на температурите, сите некаде се тргнати. Меѓутоа, еве најдовте време за разлика од другите кандидати кои што ги побаравме, не беа нешто многу расположени за било какви изјави по однос на особено денешниот конгрес кој што требаше да се случи на Социјалдемократскиот сојуз, каде што требаше да се даде некаков отчет и да се направи на анализа за оние изборни резултати кои што ги доживеа СДСМ, кои што меѓу другото и беа своевидна сопка во однос на изборните резултати, 18 мандати. Меѓутоа, оно што беше очигледно е дека и во самите неформални разговори кои што ги има голем дел од членовите кои што беа денеска присутни во Александар Палас, чекајќи да започне конгресот, се слушна оние вибрации на самите членови на СДСМ дека не се задоволни од она што се случува во Социјалдемократскиот сојуз. Меѓутоа, како гледате на она констелација на СДСМ, го одлагаме конгресот на неопределено? На што се должи? Нема ли доволен број на делегации, поддршка од членовите, бидејќи објаснувањето име е дека општинските организации треба да направат дополнителни извештаи? Од досегашното искуство во СДСМ, че јас сум член од партијата повеќе 30 години, или близо 30 години, не се случило досега да имаме ваква ситуација на неодржување на партиски конгрес. И тоа треба да е јасно, тоа е историски факт кој што треба да го... И тоа само по себе говори дека оно што се случи денеска не е добро. И како искрен член на СДСМ не се радам. Зато, напротив, навистина, и јас сум вознемирен како многумина кој што биле денеска, кој што и сами кажавте во најавата дека ги коментирале со стовите такви како што се, меѓутоа не можам да кажам дека сум изненаден. Не можам да кажам со изненада заради тоа што не само заради комуникацијата што имам со луѓето во изминатите 10-15 дена, туку и во изминатиот период. Не може ги третирате луѓето како гласачка машина години наназад. Да носите одлуки во затворен круг на луѓе или во одредени центри на моќ во рамки на партијата, од политики, кадровски прашања, и да им ги сервирате како готово решение, кое што треба да го прифатат, и тоа да трае, и да очекувате задоволство или активност. Ја повторно ќе кажам, на СДСМ му се случувале тешки порази во минатото. Никогаш не му се случило да добие ваква порака или ваква шлаканица, ако сакате, се зборам за не само за раководство, да зборам за сите партиски структури и за сите центри на моќ кои што поштат во СДСМ. Значи, тие денеска добија партиска шлаканица од членство, и сите оние кои што се повикуваат на теренот и на базата, денеска добија многу јасна порака на базата, од базата, а тоа е дека се незадоволни. Секој оној кој што ќе се обиде и понатаму да продолжи да продава приказна дека работите се завршени, дека процесите во СДСМ се креирани од еден центар на моќ или од центри на моќ, и дека решенијата се однапред дефинирани, ќе се соочи со истиот одговор со кој што се соочи денес. Мислите ли дека со вашата програма можете да ја пратите СДСМ на еден вистински правец во кој што ќе доминира членството? Ова ве прашувам бидејќи денеска кратко пред почетокот на конгресот на СДСМ Ковачевски битики дадоа изјави во кои кажа дека ќе се, зашто би требало да се разговара на конгресот. Меѓутоа, господинот Битики го прашав и меѓу другото каков лидер заслужува СДСМ, кратко кажа победнички. Дали вие сте тој победнички лидер? Тимот кој што работи, енергијата кој што е мобилизирана околу оваа наша програма е навистина голема и навистина позитивна. Ако можеме зборуваме позитивно во контекст на она што се случи денеска, меѓутоа постои. И да, јас се согласувам дека на СДСМ му треба лидер, не му треба пазарџија, тоа веќе јавно го обзнавив и ги поканив сите мои против кандидати да потпишат една изјава со која што често ќе влеземе во една трка, ќе понудиме програми, членството ќе има можност да ги слуша тие програми и да одлучи со своја глава, со свој став, со своје срце, кои тие програми заслужува поддршка. Моите против кандидати нема доблест и храброст тоа да го прифатат и оставија простор непотребно за различни дополнителни шпекулации и разговори за тоа кој стои, да кажеме, позади тие кандидатури. Едно од работите за која што се залагам и која што е предлага во самата програма е токму тоа да се спречи, односно да прекине праксата, луѓето, членовите се третираат како гласачка машина. Че луѓето на вистина треба да се врати моќта да одлучува.
прво, тоа треба да го покажеме со изборите во партија кои што доаѓаат. Се, јас на вистина се надевам, повторно ќе кажам се надевам, иако може би звучи наивно, меѓутоа на вистина се надевам дека изборите ќе поминат во атмосфера во која што сите партиски структури и центри на моќ ќе разберат и шлаканицата од денеска и нема да воопшто да помисли да се меша во тие избори. Едноставно ги оставиме луѓето самостојно да го кажат она што го чувствува и она што смета дека е добро за нив и за нивните семејства. Бидејќи членството на СДСМ не е нешто кое што не постои во ја. Членството на СДСМ е јавноста во оваа држава. Јавноста во оваа држава, граѓаните, избирачите пред неполни три недели ни го кажат тоа што го мислат за нас. Така што мораме да имаме таков процес од кој што ќе излезе победник. Значи нема да имаме процес во кој што лидерот ќе биде договорен. Значи не смееме да имаме процес во кој што повторно ќе креираме или ќе се пазариме за решение. Оној кој што ќе излезе од овој процес и ќе седне како председател на СДСМ на 36-ти во таа зграда, мора да влезе во таа зграда како победник и таа победа ќе биде првата победа со која што СДСМ ќе влезе во сите идни битки првата. Користите силни термини, пазарџија и шлаканица, не, од аспект на тоа пазарџија, кога велите, мислите ли дека предходниците биле оние кои што партијата ја добиле како на тезга каде што ќе се пазарат, кои за што позиции? Јас не мислам ништо, ставот на луѓето и порака да беше многу јасна денеска. И пред недели, посебно денеска, така што јас навистина не мислам дека треба јас дополнително да го изразувам моето мислење од аспект на тоа дали во минатото процесите биле такви како што биле? Да, апсолутно биле такви и да апсолутно во многу наврати сме имале ситуации во кои што посебно кај кадровските решенија во кои што работите се договарали и се одлучувале, што е многу поважно во многу тесен круг на луѓе. Неспорно е дека граѓаните ве бираат вас, а не вие, меѓутоа во поширок контекст зборам, не конкретно за вас, меѓутоа кога ќе се дојде на функција како да се заборава и самите членови на СДСМ сепак се тие граѓани кои што бираат. На што се должи ваквата состојба, ако го имаме во предвид на ваше гостување кој што ги имавте кај колегата Драган Милосајлевич, кога го опфаќате моментот на обединување и се осврнувате на потегот на лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски, кога нели оној однос со градоначалникот на Кавадарци Митко Јанчев, имавме ние обратна ситуација во СДСМ. Тоа беше со господинот Заев и директорот на пазарниот инспекторат Стојко Пауновски, потоа следеа низа некои превирања. Во таа релација беше вклучени она Кумановска линија, ако можеме да кажеме, Ковачевски, Оливер Спасовски и она клучната, која многу аналитичари ја коментираат, Максим Димитриевски, им се случи на СДСМ. На СДСМ во тие моменти тогаш му се случуваше брат убиства на војна. Непотребно. Јас да, намерно го истакнав примерот, не и со Стојко, меѓутоа и со Максо. Во еден момент и направив паралел со нашиот политички опонент. Нашиот политички опонент, значи Христијан Мицковски, мандатарот за состав на новата влада, имаше доволно доблест да појде во Кавадарци и да се помири со Митко Јанчев и да не отвара фронт. Нашето лидерство, лидерството на СДСМ, во тој момент проценека ние треба да отвориме фронт во Кумана, со Макс. Тој фронт го изгубивме, битката понатаму изгубивме, се симнавме на деледжа на кој што денеска беше многу погрешно. Знаете како во било која битка правилно треба да ги распоредите ресурсите и навистина треба да бирате битката во која што може да добиете. Ние таа битка прво избравме битка која што беше однапред добиена, ние успеавме да изгубиме. Меѓутоа, знаете како кога зборуваме дека ги слушнавме луѓето и граѓаните и пораките на луѓето и граѓаните, она што го споменавте и претходно во самата програма, значи концептот на бирање, односно на определување на кадровски решенија. И тука не зборам само за председател на партијата. Тука ќе зборам и за председатели на општински организации, ќе зборам и за кандидати за пратеници, кандидати за градоначалници треба да бираме за година ден од сега. Прашањето е дали ќе продолжиме со истата пракса како и досега, а тоа е да се дефинираат во тесен круг на луѓе и да бидат лојални на партиската централа во Скопје или на било која локација во држава, или ќе бидат лојални кон луѓето. Така што една од клучните работи за кое што се залагам и кое што ќе спроведам како председател на СДСМ, ќе биде и кандидатите за градоначалници од СДСМ, меѓутоа и кандидатите за пратеници, носителите на листи, па зошто да не и кандидатот за председател на држава и кандидатот за премиер, да се определува од страна на самите членови на СДСМ. И тоа ќе биде најдобрата анкета. И така ќе им ја вратиме моќта на одлучување на членовите, од кои што потоа бараме ангажман и трчање за време на изборите.
Какви сме со времето направено некој концерт, меѓутоа ајде не сигнализира дека мораме некаде тука да ставиме крај на овој разговор. Сосема за крај, она што е доста актуелно, а што можеме да слушаме, речиси на босите кај сите претходници, тоа намалување на администрацијата, на министерствата, така натаму, меѓутоа сега имаме на друга ситуација кај сега кај господинот Мицковски, видовме дека веќе со дуи заговара одредени констелации кои што според ВМРО да понесе во интерес на граѓани, без разлика на тоа што и како ВМРО во однос на овие состојби, меѓутоа генерално кога би требало да направиме сума на она што се случува во државата, во вашата програма на 26 страници се спренувате и кон одбрана на демократијата, меѓутоа и уништување на корупцијата. И кога ќе ги земеме сите овие параметри во контекст на вашата кандидатура, како се да само би требало да се постави за војднина да може да покаже цврсти ставови, меѓутоа и да се врати на некој полоси кој што... Принципијални јасни ставови, базирани на програми, за тоа не е случайно што програмата е ставена на тие 26-30 страници, колко што се меѓутоа твоја, ние веќе во изминување неколку дена имаме повеќе од 50 на предлози како таа програма се надополни. Со дополнителни проекти детали, веќе некаде пред крајот на изборната трка, ќе објавиме дополнена програма, што ќе биде многу по... многу сегменти, многу подетална како придонес страна луѓето. Само во однос на она што се случи во собранието е гласањето и изгледувањето на бројот на институции, го дефиним како проблема која што може би погрешно изместа. Значи, не вистинската дискусија или фокус не треба да биде дали бројот на министерство е голем или мал. Прајањето дали со тоа што се случи во собранието се отвара на мала врата простор да се зголемува јавната администрација. Ако е тоа да така, се само мораш, требаш, во рамки на самата дискусија да инсистира, во рамки на тие заонски решени, да се предвиде решавање на статусот на сите луѓе, кои што се моментот ангажирани по договора на дело или кои што се ангажирани на определен дел. Дали значи дека никој не може да функционира без... без разлика за МРО СДСМ? Пропушти можност, СДСМ пропушти можност по таа дискусија. Не само да критику. Затоа велам, не треба во секој предлог ние да идеме контра. Пропушти можност да предвиди решение кој што ќе помогнеше на многу луѓе, кои што во моментот се засегнати со транзицијата на власт. Многу луѓе кои се на договори, многу луѓе кои се на определа. Пропушти можност во самите законски решенија кои што помина со двотретинско мнозинство да се стави ограничување на зголемувањето на јавната администрација. Пропушти можност да побара одговори од владата. Како смета дека со новите министерства ќе се подобрат јавните услуги на граѓаните. Тоа се практичните работи кои што им требаат на луѓето, а не бројката на министерство. Благодарам. Многу ќе не останат неодговорени темите околу економијата и судството, меѓутоа тука сме сигурно и ние како медиуми ќе следиме, ќе видиме каков ќе биде исходот од вашата кандидатура. Овде се одјавуваме заради интерес на времето, бидејќи веќе како што ме сигнализираат од режија го надминавме студио. Добро, благодарам. Сунај Сабријовски беше со Јово Деспотовски.